11 časov 23 minuti, vi ste na Vistinskata Branova Dolžina, odnosno slušate radio što se gleda, a radio koje što svakodnevno se obidува da ги доближи на интересните информации до сите вас, но секако и да ви раскаже некоја интересна приказна, некоја наше прилепска секојдневие. За денеска имаме една прекрасна гостинка која што ја се познавам многу одамна, со низините 19 години ја се познавам кога беше мала и кога тргна во музичките води и навистина полека, но сигурно успева во сето тоа. И посакувам добар ден на Александра Трајчевска која што ја прифати поканата да биде дел од нашата програма и секако да поразговараме за незиниот последен настап, а настапот беше на престижниот Макфест. Александра, како е да се биде дел од Радио Пела тука? Па да ви кажам, еве сега втор пат е ова и искрено секогаш сум топло добре дојдена и ми е многу мило што сум тука и што повторно ме викнавте. Така е. Испеа една песна која што ја слушаме во позадина, но и ја слушнавме и предходно. Не сакам, но знам дека ти и тоа како сакаш да пееш. Да, така некако. Па не сакаме, искрено песна е која што ја направи е за мене, но која што добро ја изглумив дека ја верувам, така да тоа е тоа. Во песна не секогаш мора да се автентични чувствата, но треба вистински да ги пренесеш, да ги барем да изглумиш дека ги чувствуваш. Колку може еден пејач кој што полека на сигурно влегува во музичките води да ги пренесе тие чувства и емоции на еден вако фестивал Макфест и откаде пак желбата да се пее на Макфест? Вака, желбата да се пее на Макфест искрено се појави малце ете на поразличен начин од колку што ете повеќето луѓе мислат. Јас Макфест одамна знам што е, нели? Најреномиран кај нас фестивал ете за авторска музика, големи сценски имиња стапнале таму. Мислам дека сите големи пејачи ги почнале своите кариери на Макфест, имале макфестовски хитови, но јас немав некоја замисла, не за годинава за Макфест дека ќе одам, но се случи да самите организатори на Макфест да ме дознаат и тие да ме побараат да учествувам во нивниот фестивал, што беше искрено од огромна чест за мене, затоа што повеќето луѓе нели се пријавуваат за Макфест, тоа јавно се објавува и кој што сака артист може да се пријави. А мене лично ме викнае, така да им благодарам ете на таа чест. Некој ќе каже дека за да се учествува на некој фестивал треба да се има претходно некое музичко педигре, односно музичко CV. Какво е тоа твоето со оглед на тоа што знаеме дека победи на езерски бисери, а си прилепски бисер, победи и на Заблескај, ми се чини? Да, Заблескај. Па, за на Макфест не е дека мора да имаш некое музичко CV. Мислам дека повеќе се бира добра песна. Уметничките директори и организаторите бираат хитови. Е сега, да, секогаш е плюс ако имаш искуство некое. И ете тоа искуство и од тоа искуство мене ме најдоја организаторите. Но не мислам дека е клучно. На Макфест може да се пријави буквално било кој. Ако има добра песна, најверојатно ќе биде примен. Е, сега ти испеа таа песна на Макфест. Дали ќе ја пееш на твоите свирки? Па да, дефинитивно, само што мора да бидеш некој ритм со. Да, само што ќе биде во друг аранжман, повеќе малку во мој стил. Макфест си го задржува правото да песната ми да ја направи искомерцијализирана, малце да кажам, и може би не до тие граници каде што јас би одела ако оваа песна не беше само за Макфест. Може би била во друг стил. Малце, но за лајв свирки може тоа да се изведе многу добро, така да мислам дека секоја песна е супер ако е во повеќе аранжмани. Ова што излезе сега, студио верзијата е баш поп аранжман, но тоа може да се изведе и во рок, може да се изведе малце и во блуз. Тоа си е од чувство, така да дефинитивно така ќе се изведува, не, во некој таков стил. Обично пејачите кога ќе испеат некоја своја нова песна, потоа имаат впечатоци од истата, какви се твоите, дали според твоите очекувања сето тоа беше, дали оваа песна е во твојот стил или може би ти требаше некоја
некој различен аранжман mm-hmm. од оно што го слушам. Не, јас мислам дека песната си излезе таква баш како што сакав. Се работеше на неа повеќе кратно, никоја песна не се снима еднаш, така да сум задоволна тоа што излезе. Ова што спомна со аранжманот е чисто од забава, затоа што секој музичар ужива да смени нешто што веќе направил да го прикаже во друго светло. Углавном сум задоволна со песната, така да тоа е тоа. Инаку сум задоволна од коментарите кои што ги добив од песната. Јас бев и прва беше Макфест во две вечери. Првата вечер беше на концепт 13 дебитанти, мислам дека бевме, кои што првпат нели се појавуваат на Макфест. И тие 13 се надпреваруваат меѓу себе и пет од нив одат во втората вечер каде што сме со веќе реномирани имиња. Тоа одеше преку гласање на Штипската публика. Е сега, дали била само Штипска, јас сумњам, имаше други луѓе од градови затоа што Макфест сепак луѓето сакаат да го гледат во живо и доаѓаат. Штипската публика гласаше и жири, музичко жири, и јас бев изгласана најмногу и од публика и од жири. Така да мислам дека дали песната, дали настапот беше успешен. Така да сум задоволна, да, сум задоволна. Обично сите они кои што вака кои што се како тебе млади и перспективни кои доправа треба да се докажат на македонската сцена, и кој јас лично сметам дека веќе имаш мојкен глас кој може да и тоа како да просперира овде кај нас, а потоа дај Боже и да те гледаме и на некоја светска сцена, тоа ќе видиме буиња, сакаат своите песни веднаш да ги преточат во видеозапис. Колку не сакам може да дојде до тој сегмент. Имаше многу песни од овој Макс кој што веднаш излегува со видеозапис. Се брзаш ли за таква работа или полека? Вака, јас искрено не сметам дека видеозапис е клучен за успех. Еве да се подсетиме на Тоше. Јас од Тоше искрено му ја знам секоја песна, видеозапис за ниједна песна не знам. Така да не сметам дека влогот, што навистина е влог, кога не стои за тебе продуцентска куќа, кога немаш менеджер, влогот во спот не мислам дека е клучен за успех, ниту па тој спот мора да биде со огромен пари, со огромни пари. Едноставно сега не ми е тоа приоритет. За други песни може би понатаму, може би ќе изведам спот и за не сакам, но стварно не ми е приоритет. Мислам дека ако е добра песната, може би не одма, но се случува песни да станат хитови по 10 години. Така да не мислам дека тоа добре е фокус. Така. Имаш поздрав од еден наш слушател, вика ако може Александра барем мал дел да испее во живо од не сакам или било кој некој сегментче кој што сака да го испее, нема вика многу да ја тераме да пее, но малку да чуеме дел од нејзиниот да музички талент. Па не е проблем, да. Само што да кажам дека на YouTube не сакам е лайв перформанс во живо е, така да тоа што го слушате е директно тоа од студиото таму. Инаку, можам да испеам да еве од песната. Мојот омилен дел е се строфите. Така да, еве. Ја ги знам сите мани, сите твои лоши страни, пак сум твоја, са само твоја. Знам и колку имаш тајни, скриени сладки лаги, пак сум твоја, само твоја. А зарем не гледаш дека еден ден ке дојде крај за нас, штом ке заминам се ке потоне за час. Одлично, супер. Се надевам дека ви се допадна овој дел. Ете, така. Сакам да се прашам докаде Александра со нејзината кариера. Макве се, како викаме, би свадба помина. Што понатаму? Па Александра сега моментално работи на своја песна, каде што ќе се подпишам како текстописец. И
пола и на музиката, ете така да се каже. Музиката ми ја реализира друг. И сега таа песта ќе биде на англиски, така што очекувам впечатоци на таквата песна. Но сум возбудена затоа што може би во неа повеќе се пронаѓам. Затоа што ќе биде текст кој што јас сум го напишала, а оваа песна беше друг некој да ми ја напиши. Така. Ќе завршиме со Макве, со ова прашање заборави за опостам. Рече имаше 13 дебитанти, меѓу фаворитите беше ти, затоа што се појави втората вечер, но кој покрај тебе вака ти се допадна? Па искрено, ми се допадна Јаспин и Панче. Така, тие ми беа фаворити. Од дебитантите. Е, сега, од другите имам повеќе. Андријана Јаневска, например, ми беше фаворит, убава песна имаше стварно, и Љубојна. Така. И искрено можам да кажам дека и зад сцената и двете беа прекрасни. Супер, нема те прашувам како си поминавте зад сцената, како сте си поминали, кажи ми, работиш на свирки, со кого, каде можат да те чујат Прилепчани, можат сега да те чујат понатаму, ќе настапуваш ли овде во Прилеп? Па за во Прилеп сега немаме ништо во блиска иднина, може ќе излезе, не знам. Како и да е, на социјалните мрежи, дали на мојот бенд, Crossroad Blues Band, на страните има, или на мојот личен профил, се што се дешава, јас објавувам. Настапувам со Crossroad Blues Band веќе може би 4 години, но си настапувам и сама со придружен бенд, како што има и други активности, наставно. Сега имаше концерт во спомен на Тоше, со камерниот оркестр на Битола настапувам, така да може да следите на социјалните мрежи, се објавувам. Кога сме кај Тоше, велиш дека ги знаеш тите песни. Да. Тоше, може да чуеме малку од Тоше некоја, еве, барем некој дел од твоја омилена песна. Моја омилена. Боже, чувај од зло ми омилена, ама нема да ја пеам дезе, затоа што ќе се расплачам. Рани на устните, бе. Рани на устните, но не се о мене, а срце по тебе, во гради ме гребе, ке издржам сузи во очите, со друг во ноките. А мене ме лажеш, и што и да кажеш, ке преволам. Одлично, супер. Дечки вака се пее, само да ви кажам, за некои што не гледаат и кои што не слушаат. Супер. Сега, за да бидеш успешен во музичката кариера, треба да имаш и свој начин на пење, но треба да имаш и свој стил, изглед. Да. Изгледаш топ, се грижи ли некој за тебе, ти се грижиш сама, се обидуваш да ги следиш модните трендови кои што се сега во денешно време, што сака најчесто Александра да носи, како се чувствува комфорна, стабилна, кога има својата самодоверба најповеќе? Па вака, Александра во секојдневниот живот е малку уморена од дотерување, искрено ви кажам. Настапувам веќе со години и секој петок, сабота, дали се шминкам, дали се облекувам. И во секојдневно издание може да ме видите многу често без шминка и во лежерни комбинации. За на сцената главно се облекувам сама. Многу често знаат да ме спонзорираат дали Шнајдерки од нашиот град, кој што се стварно супер. Стварно им благодарам на сите кои што ми дале поддршка, дали вака преку медиумска или некоја таква едноставно поддршка, многу значи за секој артист. За стилист немам се уште размислувано и не ни мислам дека ќе размислувам во блиска иднина. Може би ќе се премислиш. Може би, не знам. Да. Сметаш ли дека музичкиот живот е скап? Па сега. Да, дефинитивно е. Да снимиш песна се средства. Дефинитивно. И мислам дека има многу луѓе кои што засакуваат некој артист, а очекуваат песна од него и тој артист не е во продуцентска куќа, не е во поддржанете така. И после и публиката останува разочарана поради тие средства. Но мислам дека ако навистина сакаш музиката,
Може да успееш и без тие средства, да бараш спонзорства, да, да соработуваш со свои близки музичари, кои што се првин пријатели, кои што секако ќе направат нешто од љубов. Затоа што во музиката стварно има музичари кои што работат од љубов и повеќето музичари работиме од љубов. Од музиката и да си успешен, ретко кој добро заработува, особено ние што работиме на популярна музика, така да тоа е, така, тие се работите. Добро. Голема тема сега, само се обидам да скратам малку, да. Така, би се обидала ли на некоја музичка шува да не е во Македонија, да е надвор од Македонија, да личи на шоута кои што ги гледаме сега секојдневно, се тука околу на во соседството, дали би пробала? Па јас сете бев на свој 12 години, бев на Пинкови Звездички и искрено имав пријатно искуство. И во Македонија сме имала пријатни искуства, значи Макфест стварно беше за мене пријатно искуство, добра организација, технички добри услови имав. Не мислам дека странство е по технички услови подобро од нас. Но ете, има поголема публика за маркетинг, можеш да допреш до повеќе луѓе, така да дефинитивно би размислила, да. Но сепак тоа шоу треба да биде во склоп со мене, со мене како личност и како артист. Значи нема смисла да појдам на некое шоу каде што нема таква музика како што јас пеам. Сакаш да кажеш дека би одбрала еден ден во продукцијска куќа надвор од Балканот или цела музичка кариера да ти ја стави на тацна, ја да речеме гранд продукција? Што би одбрала? Как? Не ве разбрафаја што имаш. Сакав да те прашам, дали би одбрала еден ден со една продукција која што работи надвор од Балканот или цела музичка кариера да ти ја поклони некој на таца со безброј песни, добре, со еден маркетинг од балканските продукции? Тешко прашање. Надвор од Балканот, се зависи која продукција, ако е некоја во Америка, дефинитивно еден ден би си ја дала таа шанса, затоа што на Балканов ќе имам пак шанса да појдам сама да се борам за таа цела кариера, а во Америка нема да имам вака таа шанса пак. Не знам, тешко прашање, стварно. Мислам дека и дури некој да ми даде албум од 20 песни, не значи дека тие 20 песни ќе бидат хитови. Так. Така да не мислам дека може само така да кликне, дека имаш кариера на тацна, не имаш. Добро, кажи ми, Александра, дали планираш може би да отпееш некоја песна, еве да речеме, не сакам да ја видиме и на друг јазик? Па не сакам, дефинитивно не сакам да ја сменувам воопшто, ми се допаѓа таква каква што е и мислам дека бидејќи на македонски така е топло примена од повеќето луѓе, секој ден добивам пораки на социјалните мрежи, така да не сакам да менувам ништо за неа, но ако извадам песна на англиски, би сакала таа песна и на македонски. Дефинитивно, пред да појдам на Макфест и пред да ја снимам песнава на македонски, затоа што имам, то сега песна имам на српски, едно извадена како дете, некако не ни размислував на македонски да пеам, но мислам дека ако пеам на македонски, ќе допрам до македонскиот народ, а јас си го сакам македонскиот народ, така да... Ако е полесно да пишувам песна на англиски, ја ве искрено кажувам, зашто како текстописец избирам англиски, затоа што е полесно, македонскиот јазик е навистина тежок да напишеш песна и да биде добра и со некаков, не со нешто подлабоко во неа, би се потрудила со работа на себе си, моите идеи да ги реализирам и на македонски. Така. Со која пејачка би се вака... би помислила дека твојот глас личи на неа? Дали некој од твоите македонска фанови? Македонска или? Било која. Мојот глас. Мене многу ми наликува на некој глас од овие блуз пејачки. Па, не можам некоја да кажам конкретно, али тоа е стилот, Amy Winehouse, Сета Джеймс, Тина Тарнер, тие ми се инспирација секој ден, ти нив ги слушам и сега нормално дека има влијание. Али како боја, не знам, дефинитивно има други, но не сум сигурна за кого така, точно. Така, имаш поддршката од многу наши слушатели, кои што пишуваат на социјалните мрежи. Можеме да чуеме нешто и на англиски? Може. Може, по твој избор.
Додека јас прелистувам тука да видиме дали имаме уште некој коментар, слободно повели. Don't try to run, don't try to hide. I've got a better tracking system than the FBI. I'll hunt you down, bring you in, and that's when the fun is gonna begin. I always get my man, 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 and baby, I'm gonna get you. Супер, одлично. Не сум респеан. Да. Значи ова се уште на забаље, да, на утро. Уште ми утро. Кажи ми, Александра, што мислиш, кој е за тебе совршен пејач? Па нема искрено совршен пејач. Како треба да изгледа еден модерен совршен пејач кој што убаво ја пренесува емоцијата кон публиката? Те тргаме тебе настрана. Тоа го кажавте клучно баш. Совршен пејач е човек кој што ќе најде своја публика, ќе ја пренесе емоцијата на вистински, автентичен начин. Технички е секогаш добро да се работи, но има многу пејачи кои што никогаш не ни работеле техника на пеење. И не мислам дека тоа ги прави посебни. Така да, совршен пејач за мене стварно не постои, затоа што слушам пејачи со секакви вокални способности. Но мислам дека текстот и чувството, автентичноста на тој автор е она што е битно. Ке било кој музичар. Така. Имаш 19 години, што сакаш видино да ти се исполни. Дали во твојата музичка кариера, дали нешто приватно, што го немаш доживеано, некое патување, не знам како ти оди приватниот живот, се уште си млада, не те прашуваме, но следното гостување, доколку се крее рейтингот од твоето гостување, ќе го прашам и тоа. Кажи ми што ти се нема исполнето, а сакаш да ти се исполни во твојот живот. Па, дефинитивно, за сега би сакала да изватам цел свој албум со цела своја музика, мислам авторска, и дефинитивно, вака најголем сон ми е да настапувам со оркестри, во големи сали, со реномирани музичари. Еве, може би малку смешна желба, но ете, сакам како Бионсе што работи, ете, трибют на Тина Тарнер, може би еден ден и мене да ми се даде таква чест да сработам трибют на некој добар вистински артист што остави впечаток. Тоа е голема чест за еден артист. Е, сега зборуваме за големи соништа, ова се стварно големи соништа, но ете, таква е мојата желба. Така. Пред крајот на нашиот разговор, уште да те прашам, твоја умилена песна? Ain't No Way, Aretha Franklin. Сега. Значи, тука некаде. Да, цело време тука се движиме. Добро, одлично. Јас ти благодарам за тоа што ни беше наш гостин, верувам дека убаво си помина. Си направивме малку еден така добар лесен прилепски муабет. Се надевам дека ќе проложиш онаму каде што и оди твојата музичка кариера. За некоја година, дај Боже, да те видиме и барем да наполниш некоја сала од нашите тука. Треба конечно да видат сите дека на вистина Прилеп поседува еден одличен музички бисер кој што на вистина е, видовте и сите, они кои што не гледат и кои што не слушаат, уште еднаш да провериме. Голем поздрав до Александра и супер што гостува во вашата емисија. Благодариме на сите кои што не гледате директно тука. Ние продолжуваме понатаму. Александра, уште еднаш на вистина од срце се најубаво во твојата музичка кариера. Благодарам. Слушаме, не сакам уште еднаш и знам дека ќе сакаш уште барем 100 пати да ни бидеш гостин. Да се надеваме и со многу, многу поголеми музички успеси, јас од срце ти посакувам се него. Благодарам на убавите зборови. Ние продолжуваме понатаму, тоа беше Александра и верувам дека ви се допадна таа успеа да ни запее, да не разнежни, нејзиниот глас е познат и имајте убав ден, ние слушаме Не сакам, Александра Трајчевска, директно од Macfest Live на радио што се гледа. Останете заедно со нас се до 13 часот, ние слушаме нешто што треба да го слушате секој дневно. Нашата Александра.